втора топка за пестичката маса. Напад за Вардар. Ќе треба топката од 9 метри да биде уфрлена. Ќе го направи тоа Чупич. Чекаме знак. И е добиен. Стојлов. Јотич има ли простор? Ува, двојна комбинација. Каква шрауба и исклучување. Атракција на Стојлов. Шести негов гол. И ова ги заслужува сите аплаузи. Чинам дека е исклучен халт на спротивната страна. Ќе беше ова ерупција од воодушевување во спортскиот центар Јане Сандански. Нешто што ретко се гледа, видете го овој погодок.